Буџетот на образованието се смали. Со ребалансот во оваа каса се скусија цели 14 милиони евра. Студентите се уште молчат. Ребалансот на буџетот скрати од едукацијата, ама дотури во обвинителството. Зошто студентите не сакаат да коментираат на ваквите одлуки? Одговор не добивме. Тие или брзаат, или не се заинтересирани. Многу се брзам. Дали треба нешто да кажам плюс? Мислам само да тоа кажува колку не се вложува во образование. Не е во ред, затоа што сепак, посебно за факултетот, мислам како објект пред се, мислам дека може малку да се вложи, да се реновира, да се поправат некои работи. Младинскиот образовен форум смета дека незаинтересираноста се должи на безнадежноста и разочараноста кај младите, кои сметаат дека и да кренат глас, никој нема да го слушне и да им отвори врата. А надежта најчесто ја проноѓаат во другите земји, кои не само што нудат подобри работни места, туку и високо квалитетно образование, што според МОВ е индикатор дека младите сакаат квалитетно образование, но поради тоа што не го добиваат, се одлучуваат да си ја напуштат својата татковина. Има кратање во 329 милиони денари во ставката за високото образование и 318 милиони евра во инвестиции за образование, како и понатаму 147 милиони денари помалку и за ставката основно образование. Катастрофалниот квалитет на нашето образование, особено високото образование, навистина е трагично што владата со новиот ребаланс на буџетот крати толку многу средства предвидени за високото образование. Голем број на млади луѓе веќе не се селуваат од држава поради работни места, туку пред се поради студирање на разни университети, особено во Западна Европа, што е индикатор дека младите во оваа држава сакаат квалитетно образование, но поради тоа што не можат да го добијат од други држави. Скратувањето на касата на образованието се одразува и на студентските домови, со што на студентите им следи уште една година живеење во катастрофални услови, а беше ветено дека Скопје ќе стане студентски град со високи стандарди.